Како и секоја година, па така и ова, Црвен крст Струмица се приклучи во ЦКАПХВ програмата, односно Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Како што веќе знаеме, младите ги поминаа трите ПХВ обуки, па сега се на терен и изработуваат мали ПХВ проекти. Инициирани се веќе неколку проекти, па сега јас би сакала да најавам неколку акции кои се поврзани во тие ПХВ проекти, кои се дел од тие ПХВ проекти. Вечерва на 24.3., односно 24 март, со почеток во 18:30 часот во просториите на Дом на АРМ Струмица ќе се одржи еден хуманитарен настан, „Да го слушнеме гласот на хуманоста“. Учесници во тој настан ќе бидат ансамбл Тримери, Кардашл'к, музичарите од Боро Џони, балетското студио, Ангела Илиева, Димитар Мицев и Ивана Гушева. Со собраните средства ќе бидат помогнато на едно социјално загрозено семејство, па така ве замолуваме да дојдете, бидејќи со вашето присуство ќе помогнете да промениме нечиј живот и ќе примамите насмевка на луѓе кои можеби не ги ни познавате. Исто така, утре на 25 март во маркетот Хоризонт Струмица, една од групите организираат собирна акција каде купувачите ќе бидат во можност да донираат производи по нивна желба, а со собраните средства или со донираните производи ќе биде помогнато на едно социјално загрозено семејство од општина Босилово. На 4 април во просторите на Дом на АРМ Струмица, со почеток во 8 часот, ќе биде одржан натпревар во караоке, каде младите ќе се натпреваруваат во пеење. Исто така сакам да ја најавам и претставата „И јас сум птица“, која ќе биде одржана во просторите на Дом на АРМ, повторно Струмица, со почеток во 8 часот. И преку неа исто така ќе се помогне на социјално загрозено семејство. Во план сме или веќе да кажам, организираме и трка со велосипеди, каде граѓаните ќе може да се пријават, да учествуваат, да се тркат, да ги покажат своите вештини и преку таа акција исто така ќе помогнеме на едно социјално загрозено семејство. Целта на овие проекти е регрутирање на нови млади волонтери и помагање на општеството во кое живееме.